Ова година на 36-то издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки, во официјална програма се 13 филмови, а изборот е направен од фестивалите во Кан, Венеција и Берлин, со видлив баланс меѓу европските кинематографии и они од другите континенти. Респектабилното 5-члено жири се состои од претходни лауреати на фестивалот, кои ја оценуваат креативната работа на кинематограферите на овие филмови, кои се надпреваруваат за наградите Златна, Сребрена и Бронзена камера 300. Председател на жирито е Ришард Ленчевски од Полска, кој е лауреат на наградата за животно дело Златна камера 300. Тој е еден од големата плејада на полски кинематографери кои се лауреати на овој фестивал. Мислам дека ова е совршена атмосфера. Некогаш на филмски фестивали гледате дека има многу надпреварувачки дух помеѓу учесниците, но тука тоа не е случај. Во моментот, мојата интуиција вели дека ова е да вистина добра селекција. Не сакам да видам толку филм, но еве, така се чувствувам. Кинематограферот од Србија, Божидар Бота Николич, е лауреат на наградата за животно дело Златна камера 300 и CEE награда. Неговиот опус е импозантен, над 40 играни филмови, 15 на ТВ сериали и 50 на ТВ драми. Тој истакна дека е многу радосен за наградата. Толико сам се обрадувал. Толку многу се израдував за наградата. Може би не е толку скромно да се радувам толку многу, дури и семејството ми рече, зошто толку многу се фалам. Многу се израдував, но можам да ви кажам дека таа награда е неверојатна. Истовремено те радува, но и растажува, бидејќи за животно дело. Некој крај се наговестува, но благодарам уште еднаш. Член на жирито е и турскиот сценарист и актер Ерджан Кесал, а неговото вклучување во филмското творештво започна првпат во 2002 година со филмот Далеко. Турското кино во последните години добива добри признанија, како што знаете. Иако се работи за млада кинематографија, во филмовите гледам дека сликата е навистина важна, но можеме да кажеме дека структурата или емоцијата, текстот е исто толку важен како и сликата. Кесал е наградуван за неговото акторство и за неговите сценарија на многу домашни и меѓународни филмски фестивали и автор е на две книги. Македонскиот сценарист, режисер, продуцент Митко Панов е исто така дел од ова жири. Во Швајцарија ја основа Камера 300 продукцијата, ја освојува Златната палма награда на Канскиот филмски фестивал 1991 година за најдобар краток филм, вклучително и Сребрен змеј во 1986 во Полска, а потоа следуваа и многу други награди. Кога станува збор за програмата, веќе сме изгледале три филма, или четири филмови, и тие се сите одлични. Сите тие го заслужуваат нашето внимание, но сакав всушност да ги поканам граѓаните на Битола во киносалите. Неговото сценарио за Сведок доби две меѓународни награди за сценарио, вклучително и специјалната награда Кишловски на Скриптест. Во овој филм игра и актерот Бруно Ганц. Последниот член на ова жири е и фестивалскиот организатор, продуцент од Канада, Хајат Бенкара. Секако, програмата е доста импресивна, како што кажавте. Мислам дека најголем дел од фестивалот е крем дела крем од сегашната кинематографија, филмови кои што биле во Венеција, Кан. Мислам дека вие покажувате едни од најдобрите дела во светот и дека сте важни исто како и тие големи фестивали. Таа работела за фестивалот во Кан, мрежа на продуценти, за Берлиналето, копродукцијскиот пазар, фестивалот во Ротердам, Синемарт, Интернационалниот филмски фестивал во Дубај и други.